Вкупно 103 кучиња скитници се заловени во деветте досега спроведени акции за заловување од страна на стручни екипи на територијата на општина Кочани. Во последната девета акција заловени се 14 кучиња. Се започнува од централното градско подрачје, а понатаму се шири во периферијата на градот. Акцијата се спроведува согласно распишаниот тендер на општина Кочани според Законот на животните, кој не предвидува убивање или труење, туку само тргање од улиците. Ја спроведуваат стручни екипи од Ветеринарно-сточарскиот центар Тодор Велков од Куманово, во присуство на комунален инспектор од општина Кочани и претставник од КП Водовод. По заловувањето се носат на прифатилиште лоцирано во Кумановско село, кое ги исполнува сите законски стандарди. Морам да кажам дека и граѓаните мора некој пат да бидат стрпливи, овде да кажам, секојдневно, не знам од каде имаме, морам да кажам, поголемо присуство на кучиња, такви скитници да ги наречемо наводници, бидејќи многу има тие кучиња кои самите корисници на кучињата ги, не знам од кои причини, ги пуштаат и прават проблеми дополнителни. Не можеме ден за ден, бидејќи ни се јавуваат поплаки, ние кога завршиме акцијата и одма да ја спроведеме, такво нешто е неизводливо, бидејќи не сме само ние, тие одат и во други општини и морам, еве, молам за едно разбирање од граѓаните. Според досега направените акции во други градови, заловените кучиња се чуваат 30 дена во прифатилиштето, а по извршениот третман се враќаат на локација каде што се заловени. Од заловените 103 на територијата на општина Кочани, досега се вратени 39, информираат од Водовод и додаваат дека договорот со кумановската фирма трае до 2 јуни 2016, така што ќе бидат спроведени уште многу вакви акции, па Кочанци ефектите од акцијата ќе ги почувствуваат за неколку месеци, кога ќе бидат спроведени поголем број акции. Инаку, граѓаните на Кочани редовно се жалат од присуството на скитници во одредени делови на градот, а неретко се напаѓани или исплашени од нив. За следната акција, КП Водовод повторно ќе ги информира граѓаните и ќе апелира да ги заштитат своите миленици, за да не дојде до несакани последици.